Џими Мицевски, еден од обвинетите за случајот Транспортер, побара одлагање на следното рочиште, затоа што со неговата група Молика имал закажано турнеја во Австралија и ако не отидел, ќе ја запустел групата и ќе имале штета од 50.000 долари. Шо има судот против уметноста, се прашуваат од група Молика, како и од австралиската амбасада во Белград која ја покрива Македонија. Како што велат оттаму, овој судски прогон кон уметниците мора да престане. Иако на Џими не му биде дозволено да ја одржи турнејата, тоа ќе е голема загуба за австралиската културна сцена. Исто така од група Молика велат дека судот не сме да го осуди Џими, затоа што имаат закажано свадби до 2021 година и со ваква пресуда би му го расипале најубавиот ден на многу младенци.